почитувани амбасадори, членови на делегациите, представници на медиумите, ми представува особена чест во денеска председателот на Република Бугарија, доктор Румен Радев, е гостин во Стопанската комора на Македонија, каде што сите комори во Македонија, бидејќи ние имаме плурален систем, се наоѓаат тука и ми представува посебно задоволство што одвоивте време да разговарате со представниците на бизнисот. Овде каде што се наоѓате во оваа зграда, ние сме 96 години точно, така да бизнисот обстана на своите традиции и сме горди на тоа. Имаме одлична соработка со коморите во Република Бугарија за целиот период и целото време. Чак сме иницијатори на определени балкански иницијативи, како што е Асоциацијата на балкански комори, што е на наша иницијатива на Бугарската комора, Промишлена палата и на Стопанската комора на Македонија, 94 година основана и екзистира до денес. И можам да речам едно особено искуство, бидејќи јас сум долги години во комората, тука дека во целиот период соработката била супер, изразена на високо ниво на комуникација меѓу бизнес заедниците и поддржана од политичките структури. Посебно ми е драго што денеска како председател на Бугарија доаѓа еден генерал, еден човек од армијата, затоа што тука поминале многу филозофи, многу правници, многу економисти и така натаму. Мислам дека она што треба да го заклучиме денеска и да ве информираме е дека ни треба сериозна акција со динамика и со рокови, за конечно да завршиме некакви работи кои што се од интерес на бизнисот на меѓу двете држави. И јас можам да кажам дека тоа денеска многу едноставно ќе го изразам и ќе го представам. Нашата соработка долги години се движеше околу 300 милиони, денеска напреднува и се движи на ниво на 664 милиони долари. Тоа е значителен напредок од минатата година за 19,3%, и со тоа е докажано дека приватниот сектор ги исцрпува можностите за соработка со Република Бугарија во услови кога Република Бугарија е членка на Европската Унија, а Македонија е членка во ЦЕФТА, со која што со чии држави има особено значајна соработка заради попустите кои што ги има во тој правец. Оно што можам во една реченица да го изразам, тоа е многу едноставно. Исто како во вашата професија, каде што треба да се создадат неколку услови за да може авионот да полета, и овде треба да се создават 3 услови за да може економската соработка да оди нагоре. Тоа е обврските на државата, на двете држави, обврските на приватниот сектор и обврските на локалната самоуправа. Ние имаме ситуација во која што нашите обврски како приватен сектор ги извршуваме. Државата на планот на поврзувањето инфраструктурно и енергетско долги години заостануваше. Сега имаме прв пат конкретен план со рокови прецизни, со обезбедени средства и тоа мора да се направи. Не дека ние сме задоволни затоа што тој проект треба да заврши 2027 година, него ние сакаме тоа да биде што побрзо. Али мислам дека е конечно ставено све на маса, имаме договор, имаме обезбедени финансиски средства, ни треба само наша реализација. Ова што го имаме досега е недопустливо за две држави. И ако измериме од аспект на бизнис, ние изгубивме во овие 30 години милиарди евра во меѓусебната соработка кои отидоа на трети места. Затоа јас сакам само една порака да упатам до вас како председатели на Република Бугарија и Република Македонија. Ние со председателот наш имаме одлична соработка и многу често разговараме на таа насока. Ве повикуваме и ве молиме да лобирате кај владите на двете држави да се убрзаат процесите на инфраструктурата и енергетското поврзување. Другото све ви гарантирам дека ќе го заврши приватниот сектор. Ако овие работи се реализираат во наредните 9 години, обемот на размена меѓу нас ќе биде дупли и тоа ќе потпишиме ние како приватен сектор, затоа што ние ќе си ги најдеме каналите за наша соработка. Така да, ценејќи ги вашите биографии, вашите познавања, вашите искуства, вашите функции,
мислам дека тоа ќе го направите. Би сакал да ви известам дека вчера со председателот Радев имавме многу конструктивна и содржајна средба во кој беа зафатени прашањата кои беа спомнати од стопанствениците. Имаме еден клучен момент. По подпишувањето на договорот за добрососедство и соработка, веднаш тоа се почувствува на планот на трговската размена. Имаме веднаш зголемување на трговската размена меѓу двете земји, како што спомнавте, веќе надминува над 600 и неколку милиони, и тоа избалансирана е веќе трговската размена. Само 0,87 милиона. Да, точно. Тоа кажува дека постоела некоја психолошка бариера, кај луѓето постоело недоверба кој сега е отстранета и тоа се чувствува не само во трговската размена, туку и во зголемување на бројот на туристите, бројот на посетите, комуникацијата меѓу нашите две земји. Таа динамика е резултат на тоа што веќе стекнуваме меѓусебна доверба и особено е значајно што ова се случува во периодот кога Бугарија председава со Европскиот совет и кога Бугарија придонесе за она што е од интерес на сите нас во регионот, тоа е стратегијата за Западниот Балкан. Ние, земјите кои се уште не сме членки на Европската Унија, очекуваме од членките, особено Бугарија која председава сега, да го фокусира нејзиниот период кон оние суштествени прашања кои зависат за целиот регион. Констатиравме дека навистина ова што ни се случува на политички диалог е неопходно да се подкрепи со инфраструктура меѓу двете земји. Инфраструктурата во некои области е очајна и со таква инфраструктура, ако сме можеле да дојдеме до оваа трговска размена, замислете што ќе се случи ако имаме железничко поврзување, автопати и сето она што е неопходно. Особено е битно младите луѓе да го почувствуваат овој нов амбиент кој се создава затоа што имаме генерација која е во дигиталната ера. Тие не можат да чекат на гранични премини во колони за да можат да преидат во соседна држава за да можат да отворат бизнис или да стекнат бизнис партнер. И затоа разговаравме со председател Радев како тие тесни грла да се отворат користејќи ги новите технологии, дигиталната комуникација за да се олесни и бизнис и трансфер и да придонесе до поголема комуникација меѓу нашите два народи, бизнес заедници и во сите области. Станува збор за генерација која зборува со свој речник, зборува за стартапови, за бизнес акселератори, зборува генерација која зборува за нанотехнологии, зборува за 3D принтери, за вештачка интелигенција, зборува за роботика, нешто што на вас или нас кои сме од аналогната генерација ни причинува некој пат и проблем да сватиме за што станува збор, а не за што се случува во меѓувреме на глобален план. Но нивните автопатишта се дигитални, нив им треба брз интернет, им требаат оптички кабли, им треба инфраструктура на секое место да има пристап до глобалната мрежа за да може да води бизнис дигитален. Тоа е тренд на цела планета, особено во Европа, а задолжен за дигиталната трансформација на Европа е бугарскиот комесар, кој се надеваме дека ќе помогне на Македонија да ги користи Македонија фондовите кои ги дава Европската Унија за ова целосна дигитална трансформација и на општеството и на бизнисот. Вештачката интелигенција и роботиката ќе остави многу луѓе без работа. Тоа е веќе го се чувствува во развиените земји. Ние мора да бидеме подготвени ко земји со тоа што се соочуваме за да можеме да бидеме конкурентни на глобалниот пазар. Бугарија е многу напредната во IT технологијата и може да се користат како партнер, затоа што и ние во меѓувреме имаме млади компании кои се бават со дигитална анимација, со дигитална музика, дигитални услуги, кои се повеќе заземаат дел од бизнис заедницата. Во светот кој се дигитализира, се станува дигитално освен водата, храната и енергијата. И тука е можноста како земји од регионот, каде сме окружени со региони каде што нема вода, храна и енергија да даеме наш придонес. Последниот, мора кон наши општества, кон наш регион да се избориме корупцијата да ја сведеме на нула. Ние како председатели сме тука да дадеме надеж на вас како бизнисмени, тој однос ко лични пријателства што ги стекнуваме да се пренесува преку нашите амбасадори, преку нашите представници, министри, меѓу
нашите граѓани за да стекнат доверба и тие да бидат дел од сево ова што се случува на целата планета. Уважаеми господин президент, уважаеми господин председател Алески, Ваше превъзходителство, дами и господа. Изключително ми е приятно да присъствам на този много важен форум. Много ми е приятно да присъствам на ovaj много важен форум. И най-вече искам да благодаря на президента Иванов за поканата да посетя Македония и за поканата да присъствам днес тук. И сакам да благодарам на председател за поканата да присъствам на ovaj важен форум. Искам първо да се обърна и към бизнеса, и към работодателските организации, към камарите от двете страни и да ви благодаря, че в това време на пропуснати ползи, повече от 20 години, във време на липса на достатъчно политическо доверие, във време на една, мога да кажа, примитивна инфраструктура и свързаност, вие работите заедно и постигате успехи. Сакам да ви благодарам дека во ова атмосфера на пропуштени ползи на една инфраструктура која е много лоша, вие сепак работите успешно. Вие, господин Алески, се позовахте на моят опит като военен и как действат военните, но според мен, за да бъде успешна една дейност, трябва да има ясни цели и визия на къде се отива и какво искаме да постигнем. Трябва да има ясна стратегия как да го постигнем с точен план, с дейности, отговорници и срокове. Значи, за да биде успешна една дейност, трябва да има ясен план, ясни рокови, за да успееме во нея. Вие много добре формулирахте целта и президентът Иванов особено, че в резултат на всичките наши усилия ние трябва да имаме много по-успешен бизнес и в Република България, и в Република Македония. Трябва да имаме много повече общи проекти, трябва да имаме много по-голям стокообмен, трябва да имаме много по-добра комуникация между нас на всички нива. Значи, вие, кои председател от Иванов, изтакнахте дека трябва да имаме много по-голема размена на стоки, на луѓе, много по-добра инфраструктура. Казахте 3 условия, за да излети самолета, но ще ви кажа и още едно много важно. Ако искаме 2 самолета да летят един до друг, ако сакаме 2 авиона да летят един до друг, трябва да си имат пълно доверие летците. трябва да имат пълна доверба пилотите. И аз много се радвам, че ние вече имаме политическо доверие на най-високо ниво. И аз много се радвам дека ние веќе имаме политичка доверба на най-високо ниво. Защото това доверие е предпоставка за всички останали успехи. Бидејќи ова доверба е услов за сите понатамошни успеси. Аз ще започна с първото условие да имаме наистина ефективен и ефикасен бизнес. Това е сигурността. Значи, безбедността е първият услов да имаме ефикасен бизнес. Вчера президентът Иванов предложи една много важна инициатива. Договор за стратегическо партньорство. Вчера председателът предложи една много важна инициатива, договор за стратешко партнерство. Ние ще направим така, че тя да се разгърне в най-близко време. Ние ќе направим така да таа инициатива да се прошири во Много е важно Македония възможно по-бързо да стане член на НАТО. Много е важно Македония най-бързо да стане член на НАТО. Защото чуждестранните инвестиции винаги могат да идват във всяка една среда и с по-голяма и с по-малка сигурност. Значи, странските инвестиции могат да доаѓат во секоја средина, со по-мала безбедност и со по-голема безбедност. Но истинският бизнес, който иска да инвестира дълготрайно, да строи, да създава производство, промишленост, той живо се интересува от сигурността. Но истинският бизнес, кој сака да создава долгорочно, да инвестира, да произведува, на него му е потребна наистина безбедност. И затова първото условие членство в НАТО просто е задължително, за да има инвестиции с дългосрочен характер в Република Македония. Значи Република Македония да има инвестиции с дългорочен характер, потребно е да биде член на НАТО. Второто важно условие, това за мен е добросъседството.
Вторият важен услов е добросъседството. Както вече сте чули, обсъжда се шанс на Република Македония да получи покана за кандидатстване за присъединяване към Европейския съюз, дори в рамките на нашето председателство. Значи, веќе има шанс в рамките на нашето председателство Македония да добие покана за присъединяване. България работи активно в тази насока. И за да убедим нашите европейски партньори да дадат тази покана за членство на Република Македония, ние трябва да покажем, че Република Македония и Република България могат да работят открито и ефективно заедно. Значи, за да ги убедиме нашите партнери да дадат тая покана, ние трябва да покажем дека Република България и Република Македония работят ефективно заедно. Това е основно работа на нас, политиците. Ние сме възел към нашите държави, но това е работа и на бизнеса. Значи, това е работа и на нас, политичарите, работа и на бизнеса. И ние трябва да обединим така усилията си, че този договор за добросъседство, приятелство и сътрудничество, който се сключи, да не остане на хартия, да не остане еднократен акт, а да бъде необратим процес. Трябва да ги собереме нашите усилби, овој договор што го имаме за добро соседство, приятелство, да не остане мртво слово на хартија, туку да биде наистина да заживее. И бизнес отношенията, инвестициите, икономическото развитие, обмена в образованието, културата, науката и туризма са изключително важни. Много важни са и размената на бизнес, не само бизнес односите, туку и во образованието, во културата, науката и туризма. Затова аз приветствам всяка идея и ние с президента, така сме се разбрали с президента Иванов, живо да се интересуваме от това какво става в бизнес контактите, в контактите между работодателските организации, между камарите, между малките и средните предприятия. Значи, ние сме се разбрали со председател Иванов да бидеме заинтересирани што се случува не само во бизнесот, тука и во контактите меѓу работодавачите и така натаму. Да насърчаваме да има конкретни действия с ясни срокове. Да помагаме да има конкретни активности со ясни рокови. Много е важно да развиваме сътрудничеството в перспективни производства в високите технологии, както каза президента Иванов. Много е важно нашата соработка да биде во високи технологии, значи во перспективни. Много важно е да обменяме нашите знания и за моделите за функциониране на ефективна икономика. Значи много е важно да има размена на нашите знаения и во моделите за ефикасна економия. Мога да ви споделя само опит от България. Имаме голям приток на чуждестранни инвестиции през годините. Значи можем да ви споделам нашето изкуство. Имаме голям поток на странски инвестиции. И мога да кажа, че този приток и възникването на много предприятия с инвестиции от други държави е важен не толкова заради парите и ангажираността на хората в нашата икономика. Значи не само овој приток и овој поток на инвестиции е неважен само за како инвестиции и за пари во нашата економија. Много по-важно е, че бизнесът, който идва от Германия, от Холандия, от Австрия, от Белгия, от Франция, помага да се създава един по-добър модел на функциониране на цялото общество. Значи, тоа помага, сите тие инвестиции што доаѓаат од странските земји, од Запад, помагат да се создаде еден по-добар модел на обществото. Защото този бизнес и инвестиции, които идват отвън, налагат едни нови стандарти, налагат и една много по-строга борба срещу корупцията. Значи, овие инвестиции кои доаѓаат од надвор, наложиват едни нови стандарти и за борба со корупцијата. Ние трябва да обменяме и такива модели. Ние трябва да правиме размена и на такви модели. Още нещо, с което България може да полезна. Ние натрупахме голям опит в усвояването на европейски фондове. Ние имаме големо изкуство во усвојување на европските фондови. Това е една област,
в така наречените кохезионни политики, където Македония трябва да влезе с летещ старт, защото ви предстои рано или късно членство в Европейския съюз. Значи Македонија треба да влезе со еден летечки старт, бидејќи порано или подоцна, таа ќе влезе во Европска унија. Имаме и отрицателен, но и много положителен опит тук. Имаме искуство и негативно, ама и много позитивно. И сме готови да споделяме успешните формули за разработване на конкретни проекти. Ние сме подготвени да ги споделуваме успешните формули за разработка на успешни проекти, които да привличат точно такива фондове. кои да привлекуват вакви фондове. Но големият дълг, това е, както казахте, инфраструктурата и свързаността. Но големият дълг, што треба да го имаме, тој е инфраструктурата и поврзаността. Аз много се радвам, че нашите правителства работят много добре помежду си. Се радвам, што нашите влади работят много добро. От тук нататък трябва да обединяваме усилията си да отстояваме по-агресивно нашите общи цели пред Европейския съюз. Значи треба да ги собереме нашите сили и по-агресивни да бидеме за нашите цели пред Европската унија. За да може да имаме съвременни пътища, които да ни свързват, Да имаме съвременни пътища, железопътни линии, железнички пруги, необходимите дигитални връзки. Но докато това стане, вчера обсъждахме с президента Иванов, ние можем и с наши средства, и с по-малко средства да направим така, че поне граничните контролно-пропускателни пунктове да работят при много по-добра организация. Значи ние можеме со наши средства, со по-малко пари, да направиме така да граничните премини работат со много по-добра организация. И сме длъжни да го направим в най-скоро време. И сме обвързани да го направим най-бърго. Защото ако ние и президентите, и правителствата създадем средата за по-добра свързаност, за по-малко бюрокрация и за по-лесни процедури за комуникация. Бидејќи ако ние, председателите, владите, создадеме една средина за по-брза поврзаност, за по-малко корупција, нашите бизнеси и нашите хора са достатъчно инициативни и прагматични и те много бързо ще стигнат до тези цели, които ние се поставяме. нашите луѓе се много прагматични и те много бърго ќе стигнат до целите кои ние ги поставуваме. Много се радвам, че вече има и конкретни успехи този форум с меморандумите и споразуменията, които вече се подписват. Много се радвам дека овој форум веќе има и конкретни успеси со меморандумите и со договорите кои се подпишуваат. Така че ви поздравявам и ви благодаря за усилията, които полагате.